Почитувани граѓани, денеска сме на една многу значајна локација, изградбата на регионален пат помеѓу двете општини, општина Струмица и општина Босилово, кој што го поврзува Подбеласичкиот регион или селото Банско со Моноспитовско блато или селото Моноспитово. Се работи за проект кој што е на територијата на двете општини. Територијата на општина Струмица е покриена со 897 метри должни патен правец, кој што се финансира од средства од буџетот на општина Струмица, вкупно 7 милиона и 87 илјади денари. 1 милион 413 илјади денари се обезбедени од Бирото за регионален развој и 170 илјади денари се обезбедени од Центарот за регионален развој. На територијата на општина Босилово средствата се финансираат од Светска банка, која што беше објавено овие денови и најверојатно дел од буџетот на општина Босилово. Јас сум денеска овде за да обелодениме реализација на овој многу значаен патен правец за граѓаните на двете општини, но верувам и пошироко како регионален пат, од проста причина што не сакам да се доведам во состојба повторно ваква категорија на пат да пушта Груевски, заради тоа што овде се трошат 7 милиона и 87 илјади денари, исто толку средства колку последниот патен правец, и тоа се средства на граѓаните на општина Струмица преку буџетот на општина Струмица. Овде имаме дел од Бирото за регионален развој, секако која што е државна институција, во моменти кога не се спроведува законот за рамномерен регионален развој и сите овие регионални патишта да се финансираат токму согласно овој закон, општините се принудени да трошат огромни средства токму од своите локални буџети. Инаку овој патен правец е многу значаен, заради тоа што поврзува многу културно-историски споменици, многу природни убавини, овде се водопадите, топлите води, овде се мокринските извори и сите оние убавини, надополнети со Моноспитовско блато, претставуваат одлична можност за развој на туризмот, а секако и за подобра комуникација на граѓаните.